Со одделни пригодни комеморации во паркот кај Стара библиотека и во дворот на фабриката Тетекс, денес се одбележа 74 годишнината од херојската смрт на Ѓоце Стојчевски Амбарче и Тодор Ципоски Мерџан. Тие биле припадници на Третиот тетовски партизански одред и загинале во битката со балистите кај мавровското село Беличица на 19 септември 1944 година. Третиот партизански одред, лоцирајќи се ноќта на 18 наспроти 19 септември 1944 година, минувајќи од базата од Караорман, се упати кон село Беличица. Помагачите на фашизмот, предводени од Акиф Шеху, група на балисти, стотина од нив, го опколија селото од повеќе страни. Цела ноќ се водеа борби до изутрината. Во овие борби животите ги положија голем број, буквално 21 борец од Тетовскиот партизански одред, во кој што претходно се приклучија и неколку борци пристигнати во овој одред и од Кумановскиот крај. Многу новодојдени борци и од околината на Тетово и од селата, поточно од Брвеница, останаја загинати, мртви, едни покрај друг, заедно со селаните. Непријателот ова зверство го покажа и при обидот кога реши целото село да го запали. Па, де факто, во селото гореа живи луѓе, селани, заедно со нивната стока. Тука, во ова село, загинаа нашите два народни херои, Тодор Ципоски Мерџан и Ѓоце Стојчевски Амбарче. Борец кој уште од времето на Народноослободителната борба се приклучи уште 1941 година. Иако неколку пати затваран, не само овде, туку и во Тиранскиот затвор, тој сепак ќе успее да се приклучи, да побегне и да се приклучи кон Третиот тетовски партизански одред. Во знак на сеќавање и почит кон хероите на Тетово и нивните соборци, букети свежи цвеќиња пред бистата на народниот херој Ѓоце Стојчевски Амбарче положија членови на семејството, делегација на Општинската организација на Сојузот на борци Тетово, делегација на Тетовската касарна Кузман Јосифовски Питу, делегација на Националната установа Музеј на Тетовскиот крај, делегација на Општинската организација на СДСМ Тетово. На одбележувањето присуствуваа и просветни работници и ученици на основните училишта Андреа Савески Ќиќиш, Братство Миѓени и Гоце Делчев. Потоа во дворот на фабриката Тетекс почит му беше оддадена и на народниот херој Тодор Ципоски Мерџан, македонски комунист, учесник во Народноослободителната војна. Тодор Ципоски Мерџан спаѓа во редот на оние македонски револуционери чиј самопрегор, бестрашност, организаторска способност и длабока оданост кон делото на револуцијата го броија меѓу оние кои успешно го организираа востанието на македонскиот народ и народностите на територијата на Западна Македонија. За сите успешни револуционерни заслуги, тогашното југословенско општество му даде заслужено признание. Тој е избран за делегат на второто заседание на АДНО, член е на подготвителниот одбор на АСНОМ, а по победата на социјалистичката револуција е прогласен за народен херој на Југославија. Букети цвеќиња на бистата на народниот херој Тодор Ципоски Мерџан положија делегации на Тетовскиот сојуз на борци, на Општинската организација на СДСМ Тетово и претставници на Акционерското друштво Тетекс, на кои воедно им беше врачена благодарница од директорот на Тетовскиот музеј за негување и развивање на традицијата од НОП.